За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите полнети канелони со сос. Спанаќот го сечкаме на парчиња. Ситно сечкаме една главица кромид. И чешнињата лук ситно ги сечкаме. Потоа ситно ја сечкаме и втората главица кромид. Босилекот ситно го сечкаме. Лентите сланина ги сечкаме на коцки. Доматите прво ги лупиме. Потоа и нив ги сечкаме на коцки. На загреано масло во тава на оган ставаме една главица исечкан кромид да се пржи. Откако кромидот ќе омекне, го додаваме исечканиот лук. Потоа го додаваме меленото месо. На загреано масло во друга тава на оган ја ставаме втората главица исечкан кромид да се пржи. Откако кромидот ќе омекне, ги додаваме парчињата сланина. Откако месото ќе се испржи во првата тава, го додаваме спанаќот. Промешуваме. Во втората тава пак го додаваме исечканиот босилек. Потоа ги додаваме исечканите домати. Содржината во првата тава ја посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Промешуваме. И содржината во втората тава ја посолуваме. Наросуваме и мелен црн пипер. Го додаваме ориганото. И преостанатиот мешан зачин го додаваме во тавата. Потоа ја додаваме изронетата мајчина душичка. Го додаваме доматното пире. Откако содржината во првата тава ќе се издинста, ја додаваме павлаката. Јајцето го кршиме, го додаваме во тавата. Мешаме со лажицата. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата со филот од оган. Огноотпорниот сад го попрскуваме со масло за јадење. Со кафена лажица ги полниме канелоните со филот од мелено месо и спанаќ. Ги редиме во огноотпорниот сад. Откако сосот од домати ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. Потоа со црпалка го нанесуваме сосот врз канелоните. Садот го ставаме во ревно. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Од полнетите канелони со сос ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со гранчиња француски макдонос. Врз канелоните наросуваме рендан пармезан. Декорацијата ја завршуваме со шери домати. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути.